Денеска тука од Куманово, поточно во Речица, го продолжуваме серијалот на лажни ветувања на СДСМ. Они тука ветија дека ќе има голема индустријска зона, дека ќе има многу фабрики, па ветуваа дека ќе го донесат и Facebook и Google. Но може да видиме во потрага секаде во Република Македонија дека нема фабрики, а па камо ли Facebook и Google да дојдат во Република Македонија. Но може да видиме дека има еден голем пустош. Куманово станува најзагаден град во Република Македонија. Никој не презема никакви мерки. И централната власт и локалната власт не преземаат апсолутно ништо. Нема ниту еден капитален проект што започна во Куманово. Локалната самоуправа имаат со години. Но може да видиме урбан хаос, односно секаков хаос тука во Куманово. Многу ветувања, многу лаги. Така работи СДСМ. Ние ќе идеме на секаде во Република Македонија да ги подсетиме што ветувале или да кажеме народски што лажеле. Секое населено место сите граѓани ги излажа. Ние мора да го кренеме својот глас и да покажеме дека и да докажеме дека оваа власт само лаже. Не може да си поигруваат со интелигенцијата на граѓаните и да ветуваат брда и долини, а да нема ниту еден проект. Наместо тука да има многу фабрики, може да видиме дека има хаос. Наместо да ветуваат градинки, да гледаме дека не се остварува ниту еден капитален проект. Наместо да ветуваат многу километри локални улици, да нема ништо започнато. Граѓаните очекуваат повеќе. Ние како ВМРО ДПМН, секогаш кога сме излегле пред граѓаните, сме ветувале проекти, тие се реализирали или сме труделе максимално тие да бидат реализирани. Но тука има една гарнитура која што се е црнило. Односно, се они што ќе го започнат е црно. Со продажба на националните интереси, со продажба на секаков вид на интереси на Република Македонија, бизнис, делки, корумпирани, но ништо конкретно за граѓаните. Затоа оваа власт мора да си замине. Граѓаните очекуваат повеќе, а во мора допомене со својата програма и со ветувањата што ќе ги исполни, набрзо граѓаните ќе видат добробит за сите.